А како што веќе добро знаете, во петок, првиот термин во 7 часот и 35 минути, е резервиран за гости од клиничката болница Аџи Бадем Систина. Ова утро заедно со нас е професор доктор Андреј Петров, специјалист по дерматовенерологија од Аџи Бадем Систина. Професоре, добро утро. Искра, добро утро. Имате интересна тема, нешто што сте единствени на Балканот. Повелете, ќе ве оставам со наша Искра да си го води разговорот. Ти благодарам, Мерина. Да, добро утро и до гледачите. Докторе, добро утро, добро ни дојдовте. Благодарам на поканата. Да, имаме убава тема, нешто на кое што сте вие горди, а ние среќни. Што го имате? Ласерската дерматологија е нешто за кое што доста се зборува. Периодов, пајде малку да ја демистифицираме. Што се подразбира по тој ласерски третман на кожата? Ласерски третман на кожата, тоа значи дека се прави нешто што вообичаено порано сме го правеле со други методи, со нож, со смрзнувања, со одредени други процедури, не знам, термокоагулации, радиобранови методи. Денес го правиме претежно со ласери. И тоа, кога се каже ласер, тоа е прилично општо. Нема еден ласер, има многу ласери и тие зависат од тоа кој им е абсорбциониот медиум. Значи, некои се абсорбираат од водата, некои од пигментот во кожата, некои од крвта, од хемоглобинот. Така да различни ласери делуваат на различни нивоа за различни промени. Ние, за среќа, можем да кажем дека го имаме заокружено тој ласерски спектар и располагаме со 8 ласерски системи кои го покриваат целиот портфолио на дерматолошки проблеми што може да се третира. Да, значи вие не само што го имате најсовремениот ласерски центар, го имате единствен од таков тип кај нас. Јас стално кажувам и со колеги некојаш кога разговараме со други места дека сите имаат по нешто, ама ние имаме се. Значи не само што се тоа што се технолошки напредни машини, туку има покривање на се она што може да се третира, бидејќи вие може да купите или да набавите еден ласер. Меѓутоа, тој не ви ги решава сите проблеми. За да ја заокружите целата работа, за да може да ги решите проблемите на луѓето, треба да имате еден обмислен ласерски центар кој ги покрива сите спектри што ние го имаме, нормално и компетентен кадар да работи со него. Докторите што се заедно со мене таму на. Тоа сакав да прашам, значи едно е да се има Space Shuttle, така? Да. Но секако треба да знаеш да го возиш, да. Да. Колку е важен самиот тим при оваа ласерска дерматологија? Знаењето е спора работа и голем дел од работите и уште ги се учат, меѓутоа голем дел од машините со кои ние работиме, да кажем, иако се тие обновувани во текот на годините, ама сме почнале со првите тие што некаде пред 12-13 години, веќе има едно солидно искуство, големо искуство на огромен број пациенти поминато. Можам да кажам дека сме напредувале заедно како што технологијата напредувала и нашето знаење во таа област. Имаме среќа што нашиот партнер од Истанбул, Аџи Бадем Healthcare, овозможува да дел од тие работи што тие пред нас ги почнале да ние ги гледаме тука таму во нашите болници да ги пренесеме тука. Кај нас, така да со тие стручни престои таму, со работата тука се напредува и нормално дека знаењето оди напред. Можам да ви кажам дека нашите доктори кои работат со мене таму се добри професионалци и се вистина обучени за својата работа. Добро, јасно е вие како медицински лица, стручни лица, дека ве радува ваквиот развој на технологијата и сигурно е за вас предизвик, но како реагираат пациентите кога го слушнат зборот ласер? За никого, например, за мене тоа е научна фантастика, се уште. Има два различни, да кажам, нивоа на реакција. Едните има пациенти кои се плашат од нешто што е ново. Често мислат дека тоа е некое зрачење. Кога ќе дојдат, да речеме, жени во бременост или некој доктора има ли тука зрачење? Нема зрачење. Ласерската енергија е нешто што не е зрачење. Таа е практично дел од спектарот на светлината која се применува за медицински цели. Од другата страна се пациенти кои мислат дека се може да се направи со ласери, дека е тоа магично некое стапче кај што може да се збрише се. Не може да се направи се. Заради тоа треба да се критично процени и да на пациентот му се каже ова може, тоа не може да се направи, што е многу подобро и моје правило кое се трудам да го пренесам и на колегиве што работат со мене дека пациентот заслужува да му се објасни пред почетокот на третманот се, бидејќи објаснувањето пред почетокот на третманот е објаснување. Објаснувањето по завршувањето на третманот е вообичаено извинување.
Така да треба да се објаснат сите работи. И па еде нешто да се обидеме да подобјасниме. Колку што разбрав, станува збор за неинвазивна метода или вие ми споменавте или минимално инвазивна. Сега кога одиме на забар, колку ќе боли го прашуваме докторот? Колку е тоа минимално? Што точно се подразбира по тоа? Прво за болка има современата медицина не дозволува пациентот да го боли нешто. И нормално дека се употребува анестетика. Сега и тука има одредени нијанси. Дел од работите што се поинвазивни методи ги ставаме анестезија, ги боцкаме со инфилтративна анестезија. Дел од другите интервенции кои се минимално инвазивни се става анестетик во облик на крем. Да речеме, подмладувањето на лице, кој се прави вообичаено или со фракционен CO2 ласер или со ербиум јаг ласер, ставаме крем анестетик, него боцкаме целото лице. Има минимално минимално пецкање дискомфорт на лицето, но тоа е сепак минимално. Да речеме, ако треба да оперираме некоја бемка или нешто да извадиме некој израсток на кожата, таму мора да го боцнеме затоа што тоа е подлабоко и ако тоа не го направите, пациентот ќе чувствува болка, не можете тоа да го спроведете. Значи постојат методи кои се тоа зависи од типот на системот што го употребувате, кои се минимално инвазивни, и утоа постојат и ласери и ние ги имаме кои се така наречени аблативни ласери, кои се всушност со сила на хируршки нож. И ако не критично го употребувате, можете да направите и белја. Така да, заради тоа и степенот на болката ние се трудиме да го коригираме со анестезија. Вообичаено се тоа безболни методи. Пациентот не чувствува ништо. Дали доаѓа за решавање на некој проблем, не знам, за проширени вени, за капилари, за друг тип на проблеми што доаѓа или за подмладување, не чувствува болка. Тој дискомфорт е минимален, затоа велиме минимално инвазивна. Меѓутоа не може да кажеме дека се воопшто не инвазивни, затоа што сечете дел од кожата на некој начин. Некогаш вообичаено не ги шиеме, тие рани зараснуваат сами од себе, затоа што ласерот има таа мок и да сече и да коагулира во исто време дел од промените или да се употреби некој друг систем за коагулација. Ретко се случува кај некој поголем дефект и да ставиме некој конец. Меѓутоа тоа е екстремно ретко и затоа пациенти кои пример сакаат да спортуваат, има пред скоро време човек кој игра тенис, начинот да овозможите да функционира како што треба, да нема ограничувања, да не пази да не го скине конецот, да не пази дека треба раната да загнуе или да дојде за 2-3 недели да вадите конци, да ги употребите овие минимално инвазивни системи. Меѓутоа не се неинвазивни, затоа што сепак интегритетот на кожата го напаѓаат. А кои се, споменавте некои од проблемите со кои што ви се обраќаат, кои се најчестите кожни проблеми што ги третирате? Со ласер најчесто доаѓаат луѓе, кај вас конкретно, најчесто доаѓаат да речеме за отстранување на одредени израстоци на кожата, тоа може да се одредени фиброми, одредени хемангиоми, папиломи, тоа се израстоци на кожата кои се бенигни. Ние претходно ги проверуваме вообичаено со еден метод што се нарекува дермоскопија. Некои од тие бемки што сметаат, што се тотално безопасни, ама на пациентот му пречат. Ние тоа го отстрануваме со ласер. Одредени капилари на проширени на кожата, израстоци кои се како зрнца оние од крвни садови што се јавуваат на површината на кожата. Исто така може да се третираат со ласер различни типови на обновување на кожата, лузни од акни, лузни од стрии, лузни од хируршки операции. Имаме системи ласерски кои се употребуваат за васкуларни промени на лицето, не знам, розација. Имаме ласери кои се за отстранување на тетоважи и на пигментација на лицето. Се тоа системи кои покриваат еден широк спектар. Има нормални ласери со кои работат дел и од нашите високо обучени техничари за ласерско отстранување на влакна, за hair removal, кај што мислам дека работиме веќе 12-13 години, имаме сега и нови машини кои ги користиме и можам да кажам дека пациентите се повеќе од задоволни. Значи решавате не само медицински проблеми, туку и сите возможни естетски. Јас имав цел список, ама како што гледам самите го набројавте, за да ја скратиме работата, значи нема нешто што не третирате, така некако генерално доаѓа. со ласер не постои нешто што се работи во светот со ласерска хирургија во дерматологијата, а да ние тоа не го работиме, тоа е се што се работи било каде на друго место го работиме и ние.
Сега претпоставувам едно од првите прашања што ве прашуваат пациентите е колку се овие третмани безбедни. Третманите се многу безбедни, нема никаков несакан ефект. Нема никакви? Нема никаков несакан ефект, нема зрачења, нема единствено што мора да се пази на сонцето, заради тоа што се употребува заштитен фактор за сонце, а делот од оние поинвазивните лазери кои во јули и август не ги користиме кога е многу топло, ама вакво време е идеално за употреба на лазер кога е облачно, кога не е толку топло. Тоа е нешто што може да се користи за решавање на сите овие проблеми кои ја ги набројав. Може да го користат на било која возраст, во било која состојба, зависно од проценката на докторот, нема некои ограничувања, единствено има некои работи кои ние им ги нагласуваме претходно, значи ако се некои поинвазивни методи да не пијат аспирин, некој период заради крварењето, ако имаат некоја активна вирусна инфекција, лазерот не се користи. Речеме, сакате да работите околу уста, некои брадавици во устата, на слузницата, а имате херпес тоа не се работи во тој случај. Ама тоа се минорни ограничувања кои проваѓаат за неколку дена што се веќе. Дали секој пациент може да се подложи на ваков лазерски третман или пак има сепак некои ограничувања? Секој пациент може да се подложи со тоа што секогаш се проценува и типот на кожата што има пациентот. Вообичаено кожата на нашите луѓе, на нашето поднебје е идеална за лазер. Најтешка за третман е... Зошто? Што ја прави идеална? Заради тоа што не е прецрна и не е пребела. Значи, некаде во тип 2, 3, тие се степенуваат во 7 степени. Потешко е кај луѓе, да речеме, кај хиспано, типот на кожа или кај црната кожа е многу покомплицирано да го употребувате лазерот заради тоа што остава обично после тоа може да остави, ако не го употребувате како што треба, одредени флеки, одредени трагови. А кај белата па е тешко зашто многу брзо се иритира кај ептен белата кожа. Така да кожата на нашето поднебје е идеална за употреба на лазер со овие рестрикции што ги кажам, мора да се штити од сонце, нема после тоа конци, нема преврска, меѓутоа треба да се става еден крем со заштитен фактор за сонце и со средство за епителизација кој ние им го Колку време трае тој период? Опоравак на заздравување, да речеме, на целосно. Заздравувањето е различно, зависно од колку била инвазивна процедурата. Која ви е најинвазивна? Еве од сите овие што ги споменавте веќе, што кој е најтежок третман, така да речеме? Најдолго се речеме ако правите ако имате цело лице со акни, со лузни од акни, и ако тие лузни ги поминувате со фракционен јаглеродиоксид лазер, црвенилото обично е најинтензивно и пациентот треба да очекува или пациентка дека една недела ќе биде црвен во лицето, дека треба да мачка одредени кремови. Други некои процедури кои се порадикални кај што се отстрануваат одредени работи не се проблематични зашто тоа се обично мали зони. Меѓутоа ова е широка зона кај што целото лице е засегнато и таа вообичаено бара некој опоравок од една недела. Некогаш на местото кај што сме удриле со лазерот се јавуваат како красти, како корки, како ќе се изгребеме, меѓутоа му објаснување на пациентот дека тоа еднаш, два пати ќе се промени и ќе дојде она нормална, млада, здрава кожа која после тоа ќе се појави, која со тек на време ќе се нивелира, ќе биде со иста боја како бојата на околната кожа. Идеални се лазерите и за слузници, значи често одредени вирусни брадавици, генитални, одредени промени на јазикот, на устната шуплина ги третираме заради тоа што слузницата побрзо заздравува од кожата. Многу побрзо епителизира од кожата. И уште побрз е периодот на заздравување, а не користите нож за отстранување на тие промени, така да опоравокот е релативно брз. Нормалното на сите им кажам, тоа не е гумичка, не е магично стапче, не може да го збришеме и ништо да нема, веднаш да бидеме другиот ден како да не постоело тоа. Од зависно од тоа што се третираат, каков е проблемот, зависи и бројот на третмани, така? Да. Но дали ефектот е веднаш видлив? Кај некои работи е веднаш видлив во моментот, инстантно. Вие, да речеме, имате некој хемангион, голем крвен сад, кај што во моментот кога ќе го издишите, тој не му се верува на пациентот. Сум имал луѓе кои влечат огромни фиброми, тоа се беззначени. Американците да ги викаат skin tag, оние израстоци на кожата. Некој сум видел големи во големина, да речеме, на ракометна топка дека ги влечат во организмот, а се на тенка петелка се држат и луѓето се мачат со години, кога ќе видат како тоа исчезнува за 5
минути, просто им е неверојатно тоа што се случува. За некој друг тип на проблем, да речеме, кој сакате да направите подмладување на одреден дел од кожата. Сакаме. Ви благодарам. Не, вас не ви треба, меѓутоа кажам, ако гледачите сакаат, тогаш се стимулира со лазер нов колаген. Сега за новиот колаген му треба време. Површниот тој ефект на аблација, на невидливо сечење на кожата, пациентот ќе го почувствува веднаш тие флеки, пигментации што се на површината ќе бидат отстранети. Ама за новиот колаген да се создаде, да ја оптегне кожата, му треба некаде 6 месеци. Значи така да за тоа треба време. За успешноста да ве прашам на третманите? Успешноста е генерално пациентите се задоволни и ги сакаат третманите, самото тоа што доаѓаат некогаш кога ќе пробаат еднаш никогаш не застануваат, тоа покажува дека не се пишман со тоа што го направиле, дека гледаат дека вреди и дека гледаат дека на едноставен начин им го решава проблемот. Мора критично да им се ветува на луѓето што може да се постигне. Пример, ако дојде пациентка со стрии, не може да ја кажете дека 100% ќе ги отстраните стриите со лазер. Меѓутоа можете да ја кажете дека во 60 до 70% тие ќе бидат испеглани, помалку видливи, бојата ќе биде блиска до кожата, практично скоро и да нема да се приметуваат. Но не може да кажете целосно ќе ги отстраниме, тоа важи и за некој друг тип. Иако може би ќе биде целосно, но сепак мора со резерва, претпоставувам. Со текот на времето кожата кога ќе создаде нов колаген, она самата се пополнува. Не можете веднаш да секојаш е подобро да кажете помалку па да испадне подобро, отколку да ветите не знам што па на крај да испадне полошо. Има работи кои 100% се решаваат, се разбира во моментот и тоа е видливо, но тоа е работа на баланс. Има одредени работи кај што други методи не функционираат, па пробувате со лазер кај дел од луѓето ќе функционираат, кај дел од не. Да речеме, има луѓе што не сакаат да пијат таблети ние за габични инфекции на ноктите, даваме по 6 месеци, 3 до 6 месеци таблети. Сега 3 до 6 месеци да пиете таблети, а сакате да носите отворени чевли, имате проблем со тоа, дел од пациентите се решаваат за пациентките за лазер и тоа функционира 60 до 70% од случаите, се избегнува таа потреба да се пијат таблети толку долго, медикаменти. Има и такви случаи, се користат лазерите за отстранување, да речеме, на некои работи кај што хирургијата не би сакала да се плетка, да речеме, одредени промени околу аналниот отвор и така натаму, кај што нашите дигестивни хирурзи не сакаат да ги сечат заради правење на одредени проблеми на сфинктерот и така натаму, кои после хирургија може да настанат. Со лазерот тие проблеми ги нема и тоа е нешто што исто така го користиме успешно. Така да има бројни предности. Која е маната? Мана е само ако некој човек, некој доктор некритично тоа го употребува. Значи, тоа е единствената мана што лазерот мора да има, ама тоа во аџибадем систина не се случува. Докторе, многу ви благодарам. За самиот крај сакам само да ве прашам, кога сте студирале, ова било незамисливо. И дали никогаш сте сонувале дека еден ден ќе имате можност да работите, да бидете дел од еден ваков современ и сега совршен лазерски центар? Ова е најдобро прашање што сум го добил, кој никој не ми го поставил, често затоа што имам еден одговор. Кога сум студирал и кога да речеме, кога почнав да работам на дерматологија, бев малку фрустриран од работата, затоа што обично моите колеги, а и јас тоа сакав, отидов хирургија, кардиологија да работат. И во тој период многу сакав да можам да се менувам, меѓутоа со нив. Меѓутоа денес времето толку многу се смени, што тие сите голем дел од нив би сакале да се менуваат со мене, толку многу напредна дерматологијата, особено овој дел на, да кажам, лазерска дерматологија, естетска дерматологија, дерматолошка хирургија, што голем дел од нив би сакале заради начинот на работа, заради тоа што ги работиш, голем дел од работите што се многу интересни, а реално не трошат до толку од своето време, веројатно би сакал да се забавам. Не сум мислел дека вака ќе отиде, дека ќе се развива медицината. Прв пат ја видов оваа можност на еден стручен престој многу години одамна во Љубљана. И тогаш кога ги видов прво лазерите, колегата што и денес работи таму, има најголемата приватна клиника во Љубљана, ми вели, работеше тогаш државно, ми вели, пробај, што е ова лазер? Јас лазер сум гледал до тој момент само на филмови, нешто што ги гледаме. Star Wars. И тоа беше првото соочување. За после тоа да следи се ова што следеше, благодарение се разбира и на еден гигант во медицината како што е Аџибадем и на визијата тука да се развиваме на ваков начин. Зашто и менаџментот има своји големи заслуги.
Ви благодарам многу што ова го работите, ви благодарам што постоите за наше добро. Така. Ви благодарам на поканата. Ирина? Ви благодарам и на двајцата, одличен разговор. Искра со тебе ќе се видиме малку подоцна. Професоре, убав ден ви посакувам. Ви благодарам што бевте наши гости.